Дечки, денеска ќе зборувам за игри. Гледате интересно нешто, денеска Олимписки игри. Отварање на Олимписки игри, ама ние имаме Олимписки игри секој ден, тоест можеме да имаме игри секој ден. Поради тоа што гледате во животот што друго да правиме сем да играме игри. Кога ќе кажам да играм игра, некои луѓе мислат тој термин игра игри е негативен. Сега во овој момент како што го кажувам, мислам за позитивни игри. Што значат игри? Има убав цитат од филозофот Хабард дека животот е игра и дека тој се состои од цели, имаме некоја цел, имаме препреки како да стигнеме до таа цел и имаме слободи. Измеѓу препреките се слободите. Знаете, кога ќе надминете некоја препрека, се чувствуваш поубаво. Ќе надминеш уште една препрека, се чувствуваш убаво, се чувствуваш горд, се чувствуваш задоволен, се чувствуваш среќен. Од истиот филозоф Хабард има убава цитат за среќа, вика среќа е надминување на непознати препреки. Обично не се познати, не непознати препреки кон позната и посакувана цел. Значи, гледате, во животот е игра. Ако го гледаме фудбалот, имаме цел да даеме гол, имаме 11 играчи што сака да не спречат, имаме слобода да подаваме, да трчаме, нели, можеме едноставно да комуницираме меѓу себе. Сето тоа се слободи како да ги надминеме препреките. Но кога немаме цел, тогаш животот станува проблематичен поради тоа што умот ќе најде проблеми. Гледате, Олимпијада ни е секоја година. Олимпијада не мора да ти е на секои 4 години. Олимпијада ти е секој месец. Олимпијада може да ти биде секој ден. Олимпијада може да ти биде на 10 години. Зависи колкава цел сакаш да постигнеш и дали имаш воопшто цел, дали имаш воопшто визија, дали имаш нешто што сакаш да го направиш. Она што е проблем, некојаш луѓето забораваат да постават цел. Ке постигнат некоја цел и после тоа не ставаат нова цел. Поради тоа што ако немате цел, немате насочено внимание. Ако немате цел, немате фокус, затоа што немате за кај да се фокусирате. И кога човекот нема цел, што обично се случува, тој бива дефокусиран. Од што? Од разни обкружувања кои што се негативни муабети, шпекулации, непроверени податоци, фасцинирани сме од страшни појави, фасцинирани сме од страшни податоци, информации кои што ни ги сервираат, зашто поради тоа што немаме цел. Ако човекот има цел, он нема време за некои муабети. Ако има јака цел што ја сака, цел која што му е важна, он нема време да се занимава со работи кои што не се важни, кои што не се добри, кои што не ни користат во насока на постигнување на целта. Ако сакаме да обстанеме подобро, мораме да имаме цел. Што е целта? Целта е визијата како да обстанеме подобро. Некој човек може да има цел да најде подобра работа, некој човек има цел да се едуцира. Друг човек има цел да направи себе подобрување, да дојде на некое свесно ниво, да дојде до повисоко ниво на свесност. Гледате, сите тие цели подразбира дека ќе има даден тип на препреки, подразбира дека ќе има даден тип на проблеми, ајде да ги речам проблеми, предизвици. Но нашата задача е да сме ориентирани кон решенијата, не кон препреката, за да можеме да ги надминеме тие препреки, за да стигнеме до посакуваната цел, која што е уствари промена на нашата состојба. Промена на нашиот обстанок, кога човекот ќе постигне цел, ем е среќен, ем е горд, ем му е сменета состојбата, живеачката, се околу него е променето. Ако човекот нема цел, он останува во комфорт зоната и се станува мрчатор, станува затупен во умот, станува едноставно инфициран со негативизам, песимизам, се е црно, се не е добро. Зошто? Поради тоа што нема контрола. Зошто нема контрола? Поради тоа што не работи на својата цел. Луѓе кои што работат на својата цел се природно оптимисти поради тоа што знаат и гледаат дека е до нив да ја променат нивната состојба. Кога човекот веќе не верува дека самиот може да се промени состојбата, а не верува поради тоа што удрил некоја препрека се откажал, удрил некоја препрека се откажал, донел одлука дека нема да може да стигне до целка, со целта одлучил дека не може да успее и останува во барата и во комфорт зоната, ама во барата и комфорт зоната има само жаби кои што гракаат, кои што мрчкаат и секојаш има по некоја алфа жаба која што е диктатор на сите тие негативни комуникации и муабети. Што се случува? Човекот не излага од таа бара, не излага од комфорт зоната, секојаш останува публика, публиката секојаш е негативна и никош не играч. Сите сме приклучени да гледаме Олимпијада, ма кого гледаме? Ги гледаме тие што цела година работеле, со цела година имале тренинзи, со цела година се труделе. Зошто? Па поради тоа што имаат големи цели. И тие се во нашето видно поле. Кога ќе имате цел, кога ќе имате визија, кога верувате во вас и кога верувате дека може да го промените светот, не само вашиот живот, дека може да го промените животот на луѓето околу. Не е доволно да верувате дека може да го промените само вашиот живот. Тоа е неопходно да го верувате.
Луѓе, ако вие не верувате дека може да го промените вашиот живот, човекот ќе биде безнадежен, ќе биде на некој начин песимиста, ќе биде во негативна енергија. Не е доволно да веруваме дека можеме да го промениме само нашиот живот. Важно е да веруваме дека можеме да ги подобриме и промениме животите на другите луѓе. На тој начин и го менуваме нашиот живот и е многу поубаво. Затоа што самото ставање на вниманието на околината и на другите луѓе не прави нас да се чувствуваме убави. Зашто ние ако мислиме, чекај, мене како ми е, дал ми е добро, ја до кај сум, дал вакви мисли имам, дал вакви емоции имам. Глупости. Ако почнеме да помагаме на околината околу нас, ако почнеме да се грижиме како да му помогнеме на пријателов, како да помогнеме на колегата, како на фамилијата да им помогнеме да живеат подобро, со самото тоа го екстровертираме вниманието, го ставаме на околината и само по себе ние се чувствуваме многу поубаво. Поради тоа што вниманието на надвор ни дава внатрешен мир. Внимание на нас цело време ни дава внатрешен немир. А уште еднаш, внимание на надвор дава внатрешен мир. Внимание на нас дава внатрешен немир. Поради тоа што цело време почнува умот да брмчи и да бара. Од каде ова? Зашто вака се чувствувам? Што ми е? Да не ми е добро? Леле да не ми е од ова? Да не ми е од човекот не може да го најде обично тој одговор само од себе. Му треба некој кој што може ќе работи со него. Ја помагам на луѓето во тоа својство. Сакам да им помогнам на луѓето како да го најдат одговорот за самите себе да им биде подобро. Но многу често луѓето ќе се интровертираат. Они сами сакаат да го најдат одговорот. Ке седнат дома, кога се светло и мислат, зошто дечкото таки е рекол, зашто девојката така, ма бе денеска шефот на работа ме погледна попреку, да не мислеше вака или онака, и што се случува, се уплеткуваат у неодговорите. Самото тоа што почна човекот да буричка во својот ум, разбуричкува дадени емоционални состојби од минатото, подсвесно се активираат и човекот најчесто и не се чувствува убаво. Секако, сем ако немате некоја техника која што ве води ни сето тоа како процес, затоа што има и такви техники. Но едноставна работа е, ако го насочиме вниманието на надвор, дури ако отиде човекот физички да работи, да отиде у теретана, да иде да исплива, да иде да истрча, да помогне на 5 луѓе денеска, да отиде да му помогне на комшијата, куќата ја прави, ќе се чувствува многу поубаво и ќе се чувствува многу психички и умствено подобро, поради тоа што го тргнал вниманието од себе. Затоа што колку повеќе вниманието е на вас, толку повеќе и човекот не се чувствува најдобро, поради тоа што не предизвикува ефекти. Како може ние да се чувствуваме убаво, затоа што гледате нашата среќа доаѓа од предизвикување на ефекти. Ке помогнете на некој човек, не може да не сте среќни. Па барем во тој период нема да се прашувате што ти е, затоа што ништо не ти е. Ти кога се среќен се чувствуваш супер, затоа што си помогнал некој друг човек, зашто си оставил вниманието надвор. Се ако ставиме вниманието на целта, гледате, имаме каде да го екстровертираме вниманието. Екстро значи надвор, вертире на латински да се свртен. Екстровертире, свртен на надвор, свртен кон некоја цел. Цел на англиски е goal, но исто така и purpose. Purpose се состои од два збора. Pro, ponere. Pro е напред, ponere е на латински е да ставиш. Нешто го ставаш напред. Гледате, ке многу луѓе целта е позади. Ја заборавиле, се разочарале, удриле у препреки, целта отишла позади, не е во нивниот видокруг, не е пред нив. Целта мора да е секојаш пред вас. Целта мора да е во вашето видно поле, во вашиот видокруг, затоа што ако ја немаш ти целта, зашто денеска ќе станеш? Гледате, денот е преубава работа, денот се состои од време. Се состои барем од 18 часа кои што човекот може да ги искористи. Еве нека видат, не знам, 16 часа. Кои што човекот може да ги искористи. Ама зашто да ги искористи? Ако немате цел, безпредметен е саатот. Саатот оди. Зашто? Нема зашто да го искористиме. Особено па ако не ви е важна целта. Ако не е важна целта, денот поминал, саатот поминал, нема важност, затоа не е важно времето. Гледате, на човек без цел, времето му е ефтино. На човек без цел, времето му е ефтино. На човек со цел, времето му е скапо. На човек со цел времето му е скапо и затоа обично и има, поради тоа што има вредност целта. Ако сакате да видите како да се зголемат, например, финансиите, ставете некоја цел со вредност. Затоа што, гледате, парите се вредност, ами целта е вредност. Ако човекот не стави цел со вредност, гледате, ако ставите цел со вредност и ако одите кон таа цел со вредност, секако дека тоа ќе привлече финанси. Зашто да не? Ама ако нема никаква цел, и ако нема вредност таа цел, и ако не ви е важна, се троши и време, се трошат и пари.
Се трошат време, се трошат пари. Затоа што нема вредност. А вака одите кон нешто, стварате, не конзумирате, продуцирате. Затоа што е продукција? Внимание надвор, внимание надвор, внимание надвор. Што е конзумирање? Дај да уживам, дај да уживам, дај да уживам. А луѓето забораваат дека најубаво уживање од продукција. Кога човекот може да ужива од продукција, тој човек шампион. Затоа што ствара, а ужива. Не е поентата само да конзумираш и да уживаш. Ја не викам дека на телово не му треба убави сензации. Што ми беше убаво вчера на плажа и се избањав у море и пијалок и така натаму. Се водичка, се убаво. Но сакам да кажам, многу е убаво и кога ја уживам и во овој лайф. Уживам и кога помагам на луѓе. После овој лайф имам консултации и ќе уживам во тие консултации. Што значи дека уживаш во 100% од времето? Ако имате човек кој што ужива само во конзумирање, само да добие, тогаш тој човек не може да ужива цел ден, тој човек може да ужива пола ден, може да ужива 3 сата, ама ќе кажеме на работа. Тој ќе биде нападнат од тато, од мама, од околината, зашто цело време ужива. Затоа што околината знае дека мора и да продуцира. Така да ако околината ве види дека продуцирате, уживате, вау. Вие сте стварно играч, вие сте на олимпијада, вие сте на олимпијадата во животот. Тие се тие што се на олимпијадата на животот, луѓе. Кои се олимпици у животот? Тие што продуцираат и тие што уживаат. Тие што имаат вниманието на надвор. Зашто тие се тие што уствари секој ден тренира. Затоа што целта му е некаде поставена, ама не се откажува. Оди да ја оствари или оди да ја постигне таа цел. Тоа се тие олимпијци кои што се во играта на животот. Тоа е таа олимпијада на животот. Сега, вчера зборував за емоционалната скала, тоа зборував исто од податокот од тој филозоф Хабар, дека целата енергија наша, која ќе се намалува, односно кога траумите ни ја зимаат таа енергија, реков дека во животот кога имаме трауми, тоа објаснато убаво во една книга Дианетика од него, преубава книга, за мене најубава книга на тема стрес, анксиозност, како да се ослободи човекот од негативни мисли, негативни емоции, но кога има болки, физички, психички болки, тие крадат дел од енергијата на човекот и таа украдена енергија бива заробена фактички во тие трауми. Значи имаме тие трауми можат на физичка болка да бидат, некој ќе падне од точак, од мотор ќе се пресече, или на психичка болка. Психичка болка се загуби или закана за загуба. Загуба може да биде, не да боже, некој дедо баба умреле. Закана за загуба, дечкото и рекол на девојка на пауза, ќе сме закана за загуба, што не ја раскина. Или загуба, може да ја раскине. Гледате, тие трауми крадат дел од нас и ја намалуваат нашата животна сила. Гледате, не сме више со 100 коински сили, него сме со 50 последен период или со 20, некој не дај Боже. Гледате, но има и техника како се врати таа енергија и сила. Тоа е објаснето во таа книга Дианетика. Но друго ми е поентата. Кога човекот паѓа по таа емоционална скала, каде што имате некој човек кој што више не е расположен, него е љут. Имате човек кој што не е века расположен, туку е огорчен. Имате човек кој што цело време мрчи. Гледате, таму ќе има игри во насока на проблеми. Гледате, тој подсвесно игри, каде што не е другите да победат, него другите ќе почнат да губат околу тој човек, зашто подсвесно, ненамерно, почнува да игра во насока на стоп, во насока на неопстанок, во насока на стопирање на другите луѓе околу него. Не го прави можеби тоа свесно, но самата негова недостаток од енергија тоа го прави. Ако имате некој човек што постојано љути критичар, што мислите околу него, другите добро обстануваат? Не бре луѓе, не може да обстанат тие добро, зашто им го намалува просторот, тој им прави да немаат. Он не им вика ќе ти помогнам да имаш, он ти вика ќе немаш. Не те бива, глуп си, за никаде си. И така натаму. Гледате, со тој човек ти не можеш да победиш, тешко ќе ти биде да победиш. Или некој човек што ти е наскриено непријателство, има таква емоција. Он привидно ти е пријател, уствари те саботира, цело време те прави да се несигурен. А он околу тебе нешто не ти се случува како што треба, ти дава циничен коментар и така натаму и така натаму и така натаму. И гледате, тие луѓе на некој начин не прават да победиш во играта на животот. Тие ќе направат да изгубиш во играта на животот. И што се случува кога ќе имаш такви луѓе околу тебе? Тешко ти е да победиш. Тешко ти е и да играш, поради тоа што мислиш дека веќе не си играч. И почнеш да биваш стопиран. Така да, луѓе, важно е исто така да знаеме кои луѓе околу нас ќе ни помогнат да победиме во играта на животот и кои луѓе околу нас нема да ни помогнат да победиме во играта на животот. Затоа е многу важно да ги знаеме луѓето. Можете да видите на мојата YouTube
страна Др. Зарко Костик имам за тонска скала. Насловено е Скриени непријатели, како да ги пропознаете скриените непријатели, може да го гледате тоа видео, поради тоа што ќе сватите дека има луѓе кои што се на многу пониска емоција, тие на некој подсвесен начин праваат стоп во вашиот живот. Но не идејата да се караме со нив, не идејата да зашто така влагаш во неговата игра. Идејата е да го препознаеш, има точна техника како да комуницираш со тој човек, сакам да ми се јавите, сакам да го обучам како да комуницирате, да имате добра релација, но при тоа да не влие нивната негативна енергија врз вас. Така да ако имате луѓе каде што нивната негативна енергија влие врз вас, убаво е да имаме консултации, убаво е да имаме консултации за било што ве мачи. 078-261-771 е мојот телефон. Може да ми пишете на Вибер, зашто моментално не сум у Скопје. Се враќам набрзо, но и од тука работам. Имам консултации попладне. Така да доколку сакате да се закажете консултации, ве чекам 078-261-771. Не идејата со луѓето што се пониско со емоцијата околу вас да влезете во нивната игра, зашто мувата кога ќе влезе у пајажината почнува да се гуши кога ќе почне да прета. Така да и вие сакате да препретате, сакате да им докажете, сакате да им покажете на тие луѓе дека не су право, само ќе изгубите, поради тоа што те не е начинот да комуницирате со нив. Има убава техника како да комуницирате на убав, добар начин, а при тоа да не паднете вие со емоциите. 078-261-771. Фала ви многу, продолжете да гледате Олимписките игри, веројатно уште траат. Бидете играч во играта на живота, имајте цел која што ја сакате, имајте цел која што ве води во поголем опстанок и на некој начин мора да научиме за како да препознаваме луѓе со нивната енергија. Особено, знаете, најголем број на луѓе се стварно супер, но има даден број на луѓе кои што едноставно свесно, несвесно ќе почнат некого да стопираат, но не се голем број. Ви посакувам убава вечер, се гледаме повторно во понеделник на ново лајфче. Чао, чао!